Во рано наутро ќе гледате. Според одредени истражувања, констатирано е дека се поголем број на сообраќајни несреќи се случуваат на Крстусница. Ние ве пренесуваме корисни совети за поголема безбедност во сообраќајот. На 5 и 6 мај во Кочерни се одржува меѓународниот фестивал Музички бранови, на кој учесниците настапуваат со свои песни. Една од учесниците е Тамара Вујачик од Црна Гора, која е и наша гостинка. Јовано, Јованке, крај Вардару седиш, мори бело платно белиш, бело платно белиш, душо се на горе гледа. Не пропуштајте го и нашиот разговор. Во делот на здравје и здрава храна ви ги пренесуваме бенефитите на салепот, помага при кашлица и бронхитис, допринесува за подобра функција на мозокот. За вредните домакинки повторно наменито вкусен рецепт. Пугачки со павлака со сигурност ќе го собере целото семејство. На гости во студиото на Канал Плюс координаторите и волонтери на Црвен Крст од Виница. Од нив ќе дознаеме нешто повеќе околу пехаве проектите, а ќе имате можност да проследите во живо укажување на прва помош. Бидете на Канал Плюс и ова утро.